Бројни метални скулптури од куќи, срца и џиновски пајак го претворија покривот на Музејот Метрополитен во Њу Йорк во градина за скулптури. Овие 3D уметнички дела се дел од изложбата наречена Абетаре, или ABC, на уметникот роден во Косово Петрит Халилај, кој вели дека прикажуваат како е да растеш во позадина на војна што се наѕира. One of the things I was very excited Една од работите што бев многу возбуден да ги видам овде е да донесам чкртаници и детски цртежи од различни земји, кои всушност и да останат овде си требаат еден на друг, дури и статички и скулптурно да бидат тука. Скулптурите се инспирирани од детските чкртаници пронајдени на ученичките клупи од неговото основно училиште во Руник, едно од ретките училишта што ја преживеа војната во Косово од доцните 1990 години. Како дете, и Халилај ја преживеал српската репресија врз косовските Албанци. These desks were from 70s. Овие клупи беа од 70-тите години, кога јас сѐ уште не бев роден. Го видов падот на Југославија, сите конфликти во 90-тите, целата сегрегација, целата војна. Тие сѐ уште преживеа по војната и тие траги и тие слоеви на генерации и генерации деца, сите кои егзистираа во многу убава мешавина едни со други. За изложбата на Музејот Метрополитен во Њу Йорк, Халилај вклучи уметност инспирирана од чкртаници на училишните клупи од Албанија, Северна Македонија, Црна Гора и Србија. Тој рече дека ги собрал за да замисли поинаква иднина од онаа низ која живеела неговата генерација. Халилај, поранешен воен бегалец, вели дека својата работа ја посветува на децата кои минуваат низ тешки времиња. Макс Холејн, директор на Музејот Метрополитен во Њу Йорк, вели дека инсталацијата на Халилај е голема пресвртница за ангажманот на музејот со современата уметност. What Petrit has done here is to transform the roof of the Met. Она што Петрит го направи овде е да го трансформира покривот на музејот за да го направи место за сеќавање, славење, преиспитување на историјата на разигран, возбудлив начин. Ова е најомиленото место на њујорчани. Тоа е нашиот најпопуларен простор во музејот и ние сме среќни што Петрит го трансформира во она што е сега. Изложбата на покривот на Музејот Метрополитен во Њу Йорк ќе биде отворена за јавноста до 27 октомври.